Почнува ли да се ослободува јавната администрација од партизираност и политички притисоци и што е потребно да се направи за вработувањата во јавните институции да бидат врз база на професионалност, а не партиска книшка? Ова беа дел од поентите и прашањата на денешната конференција на тема процедурите на вработување во администрацијата на централно и локално ниво по изборите, во организација на Платформата на граѓански организации за борба против корупција, на кој беа присутни владини претставници и невладини организации. Вкупно 86% од вработувањата во институциите пред изборите се службеници, додека 94% од вработувањата по изборите се директори, покажува истражувањето на Брима. Со фактот дека истражувањата беа правени непосредно после промената и на локалната и на државната власт, има една мала компонента на надеж кај испитаниците, надежта поради промената на власта, бидејќи сметаат дека, се надеваат дека ќе биде на подобро, но квантумот на тоа позитивно гледање на нештата е многу мал. Заменикот министер за локална самоуправа Дејан Павлески рече дека ваквите истражувања се важни за воспоставување одговорна, деполитизирана и транспарентна локална администрација, бидејќи ја покажуваат вистинската слика за јавната администрација. За жал, сите сме свесни до кој степен е политизирана јавната администрација во последните 12 години. Тоа ја зголеми недовербата во системот кај граѓаните, рече Павлески. Истражувањата покажуваат една слика која што, за жал, е резултат на она што се случуваше, особено изминатите 10-12 години, една целосна партизација, политизација на јавната администрација. Меѓутоа, исто така, истражувањата покажуваат и тоа дека во последно време, особено кога е спроведено истражувањето по локалните избори, има и позитивни трендови, односно подобрување на сликата. Анализата е поделена на квалитативен дел со пет фокус групи и квантитативен дел на примерок со вкупно 58 државни и јавни институции на територија на Македонија, од сите осум региони и 33 поголеми општини во периодот февруари-април од 2018 година. Резултатите покажуваат дека постојат два главни феномени во перцепцијата на испитаниците за процесот на вработувањето во администрацијата. Првиот е негативниот стереотип на чувство на безизлезност и на задоволство од партиски вработувања и непотизам во администрацијата, а вториот е чувство на скромна надеж дека со промена на власта ќе се придвижат работите на подобро. За 66% од испитаниците процесот на вработување е транспарентен, додека 79% од испитаниците рекле дека правилно се спроведува постапката.